Дали користите? Да, користиме, да. Дали сте задоволни од мерката? Од сумата што ја добивате? Па, реално, многу дискутабилно прашање. Сега, за сега, мислам, во ред е. Мерката што се направи да биде на неделно ниво е многу попродуктивно од кога беше на 140 на дневно ниво. Меѓутоа, како што се зголемуваат, сметам, стандардите на Република Северна Македонија, така сметам дека треба да се зголеми и сумата на нашиот оброк, заради тоа што тоа треба да оди паралелно. Успевате нешто да купувате? Па, на неделно ниво, да. Успеваме нешто, меѓутоа, сума сумарум, сепак се бориме, меѓутоа, студенти сме, сепак сме задоволни колку толку, ама сметам дека може да се направи некоја измена и мислам дека во односи на другите држави кои што го поседуваат тој систем за субвенциониран оброк, може да се искористи и да се превземе нешто. Дали сте задоволна од студентскиот субвенциониран оброк? Од средствата што ги добивате? Па, мислам дека е во ред, но ако би имало можност, мислам дека треба да е малку повеќе. Успевате нешто да купувате со тие пари? Што? Многу малку, ама помага. Дали сте задоволни од сумата што ја добивате? Па не, мислиме дека треба да биде покачен, барем до 200 денари да изнесува. Сега ни е 140 дневно, да биде 200. А успевате нешто да купувате? Конкретно што? Успеваме, најмногу за храна ги даваме, како студенти од други градови. А ја користите на неделно или? Неделно, неделно, да. 840 имаме сега неделно. Добро, фала ви многу. Ништо. Па, дали сум задоволна? Од сумата што ја добивате? Од сумата, на почетокот како што ни даваа така по 140 денари дневно, тоа не ми се допаѓаше баш, ама вака неделно од кога почнаа да ни даваат, е, мислам, многу подобро. А успевате нешто да купувате? Па да. Сега не многу, ама успеваме по нешто.